За јаворов овдека, кој што се наоѓа овде над мене, никој не знае колку е стар. Многумина велат дека е над 1000 години. Овде се наоѓам во селото Бестрица. Дојдов во селово да се видам со овие селани, да ми кажат за историјата на селото, како порано живеело и каде отидоа селаните. Кај се наоѓаме сега, кај се наоѓа селово? Од Демир Капи 8 километра према Конопиште. Прво Барово, па Долна Бошева, Горна Бошева, ова Крниво, Долна Бошева, Горна Бошева, Конопиште. Од големо село во кое некогаш живееа 250 семејства, Бесовица денеска е село во заборав. Турци беа 150 фамилија. Ние го населиме со православни со 75 фамилија. Од тие Турци до 68 година сите се оддоа. Останаа 30 фамилии, немаа пари за да си оддаат, не можеа меѓу нашите да живеат овде, оддоа половината во Бовола, половината во Корешница. Од нашите останаа сега денеска уште четири жени има и тие се вдовици, сите сами и тројца мажи се. На непрегледните пасишта и плодни ниви, каде што во минатото мештаните ги напасуваа своите стада овци и кози и одгледуваа винова лоза, денеска не остана ништо. Али веќина се живееше од земјоделие. Кога ќе го почнеш сусам, аласојн, афијан, тутун, пченица, рж, тие сите семиња, овес, уров, се тоа се ише. Стока имаше, говеда сигурно 400 глави. Имаше преку 1500 глави. Нема знам од нив. И така, се тоа се е посталија сега. Во селово продавница нема. На вие се веќината му носат синовите. Ќе дојде на лозето, ќе му донесе брашно со зејтин, шеќер, тоа што е се. Непрегледните пасишта, шумски пространства, живописниот предел на Бошавица, кои се дел на туристичкиот центар Кожух, во чиј состав е и Бесовица, дава надеж дека ова село ќе се врати од заборавот.